Ивица Јаковлевски е дефинитивно познат на нашата сцена, веќе и во регионот, бидејќи навистина таа лиценца која што има му дозволува да биде денес можеби тренер или да ги сподели те методи и техники дури на ветераните во кошарката. Така што голема е честа повторно да ги почитуваме овие наши јас би рекол луѓе кои што се не само алтруисти вака генерално или како луѓе, меѓутоа и квалитетот кој што тој го поседува е раритет. Не само кај нас, туку и во светот. Направивме една дума в разговор, меѓутоа, нели ова сето тоа е повеќе за анимација и за нашите гледачи. Да. Во ми врати спомени, мора да признам, во основното училиште Војдан Черодински, или како што кажаме, познатата педагошка улица, таму нели е лоцирано училиштето и дука беа и многу дечиња од самото училиште кои што чека и го гледа нели и Ивица во своите презентации, ама сега мислам дека ќе биде тоа и одлично уживање за гледачите на Утринската. И па да видиме како минавте со Ивица, а потоа ќе се вратиме во студиото да се поздравиме со гледачите. Морам да споменам дека таква база на спомени ми нуди ова место, бидејќи му кажав на Ивица пред малку дека мојата внука своевремено учеше токму во основното училиште Војдан Черодрински и ете на денеска оваа телевизиска премиера повторно со нашиот ветеран во кошарката, мислам дека неговото име и преизиме многу значи не само во Македонија, регионот и во светот. Ивица Јаковлевски во оваа сезона ќе ни сподели за новитетите кои што ги носи про баскетбол генерално како методи или како техники во светот на баскетболот и меѓу другото денес повторно во улога како добар репрезент на неговиот про баскетбол тим. Ке се обидеме да споделиме и за камповите, за новитетите кај децата, па и кај возрастните и за се одно што може да научите во светот на кошарката од еден и единствен. Добро ми дојде повторно во оваа нова сезона. Добро најдов, Марче. Фала ти многу на поканата, баш ми е драго што ќе покажеме нешто што е потребно нели за оние млади кошаркари, за оние поискусни, така да видат некои нови методи, нови начини на изведување на кошаркарските елементи. Мислам дека е од есенцијално значење да го знаат тоа, поготово младите кошаркари. Ми сподели дека ако направиме на ретроспектива од твоето шесто одделение, поточно од твоите 11-12 години си во светот на кошарката. Па да, јас од малино за сум во кошарката, долго време играв, потоа имав некоја повреда, па се малце рехабилитирав и така натаму, па потоа влегов во светот на тренерскиот свет. А како што се вели, така да бев 5 години тренер, екипен тренер на екипа на повеќе младински генерации, каде што имав бележевме врвни резултати, меѓутоа она што мене ме заинтригира и она што мене ми остави еден убав впечаток, кај многу талентирани играчи немаше доволно време да се посветиш на екипните тренинзи, така да решив да го направам овој чекор skills development basketball програм, значи развојна програма за кошаркари. Тоа е целиот термин. Skills development basketball програм. Да, skills development basketball програма, значи развојна програма за кошаркари, да речеме кои се во развој, меѓутоа и за оние искусни кошаркари, бидејќи на секој му е потребен репетативен тренинг, односно повторување на многу елементи движења и вештини кои се потребни нели за во играта 5 на 5, 2 на 2 или 1 на 1. И велиш дека на сцена она што го практикуваш и всушност го советуваш на врвни кошаркари денес и на помлади е всушност малку логика, малку ум, талент кој ќе се спои, тоа една кохезија помеѓу сите тие некои елементи. Па да, генерално вежбаме на многу елементи, вежбаме на специфични техники кои се необходни нели за кошаркарите, да обрнув внимание многу на деталите, значи на секој можен дел од телото, значи позиција на тело, позиција на нозе, на раце, на раменици и така натаму, затоа што има многу многу битни детали каде што ако рамото не ви е доволно спуштено, не може да креирате простор, не може да го нападнете играчот, ако е во оваа позиција високо, не може да го нападнеш играчот, мора да бидеш доволно спуштен за да си направиш своја траекторија, за да си го заградиш просторот. Така да има многу елементи, многу детали, многу финеси и затоа се посветив на ова, затоа што сакав да направам забележителен момент каде што ќе биде поразличен од другите. Значи, тоа се вика пробаскетбол тренинг, односно development basketball skills тренинг, каде што е развојна програма, нели, како што кажав, за младите играчи, а и за оние поискусни играчи, затоа што верувам и дека и непоискусните им треба. Кога гледам голем дел од искусни играчи кои се во првите тимови, прават... Збориме за A-listers, или да речемо да категорија некои кошаркари кои што веќе имаат
репутација добра на сцената на кошарката и така натаму. Па види, генерално на секој му е потребен. Се може на Стеф Кари не му е потребен тренер за шут, затоа што е недобар шутер во сетот. Така. Меѓутоа на многу кошаркари, да речеме и надворот од Македонија, им е потребно затоа што знаеш како моментот кога ќе влезат во прв тим веќе го забораваат оној сегмент на индивидуален напредок. Се фокусираат на екипна игра, се фокусираат на тактика, на варијации и на моменти кои од и на ситуации од играта 5 на 5. И затоа сметам дека овој индивидуален напредок е необходен и во сите клубови, пред се, а и кај оние играчи кои се нели да речеме малку порано со зрење односно израснати, и автоматски кога ќе израснете плюс 10 сантима, да речеме од вашата генерација, тоа е предност, меѓутоа мора да се константно да се работи на техниката, на експлозивноста, затоа што како расте нели играчот, ако се извиши 10 сантима, да речеме за не знам година и пол две, тогаш веќе се губи и брзина, и експлозивност и техника. Меѓутоа не може да се дискредитира ничив труд ако некој да речам со поднизок раст, може да ги има истите вештини и методи и да биде многу подобар од некој кој што да речеме повеќе од 2 метри. Знаеш како Марче, јас верувам во талент, меѓутоа верувам и во напорна работа. Тоа се иде едно со друго. Значи некои велате 90% талент, 10% работа, меѓутоа ја ќе кажам 50-50, без разлика висина, без разлика дали си висок или што ти го дала биологијата, да речеме. Да, значи колку дал Господ висина, толку, така да секој може да успе. И она што јас сметам дека треба да им го напоменам на сите млади играчи, да не спијат, да заборават затоа што бара во жртва, да заборават толку многу искачања колку што они сакаат. Меѓутоа ова бара посветеност. Не може теоретски шанси, ова го тврдам одговорно, со саат два тренинг во екипата, теоретски шанси нема што да напреднеш. Било кој играч во светот не може да напредне. Затоа сите играчи кои се успешни посветуваат, го земам за пример еден Стеф Кари, според мене е најдобар поингард во светот, работи дополнително. Зашто работи кога е најдобар? Така да тие моменти кај поготоа младите играчи мора да бидат фокусирани, значи мора да бидат фокусирани на моментите, мора на потрошеното време, затоа што ова јас го кажувам на сите играчи. 8 часа идете во училиште, така, 8 часа спиете, тоа се 16 остатокот? Часа. Остатокот што правите? Имате уште 3-4 часа за учење, така? Еве да речеме 4, тоа се 20. Имате уште 4. Што ќе правите? Мора да се посветите. Јасно. Особено ако ова можеби посветеност или да речеме нешто изборот кој што го направиле во животот. Така, мора да се посвети, да, што велиш, па и четвртина во денот некогаш за да има добри. Па едно 4 сата, 4 сата, 5. Како ништо. Да, он иде на екипен тренинг и тоа треба да е. Така, нели таму да се осознаат игрите 5 на 5 тактики и така натаму. Меѓутоа индивидуалниот напредок ти мора да бидеш фокусиран на тоа и ти мора да го презентираш она што го знаеш, затоа што со тоа индивидуален напредок се гради само довербата. Ако ти не знаеш да го изведеш тој елемент или тој дриблинг, ти нема да можеш да играш 5 на 5. Ќе земеш топката и одмаја даваш топката. Генерално што прават, еве да речам повеќето што ги знам да не ги именувам, земја топката, додаја, земја топката, тоа е несигурност. Значи ако ти имаш само добро, ако ти си спремен технички, ти веднаш ќе нападнеш, веднаш ќе одговориш на неговата агресивност на обрамбениот играч. Така да сметам дека е ова е неопходно, не сметам, него тврдам дека секој играч и оние искусни мора буквално да посветат повеќе внимание и да потрошат повеќе време, односно да го искористат правилно времето во сала. Често ти ги следам чекорите и тоа ми е драго што медиумски да речам Телма ти го поддржува тоа искуство цело или таа историја или багаж кој што го имаш зад себе, меѓутоа ми интересира до каде се камповите што се однесува до про баскетбол и ти што ги даваш како лиценциран сертифициран тренер во баскетболот. Камповите продолжуваат и понатаму? Да, камповите продолжуваат, спремаме неколку кампови надвор од земјава, така да ете, од кога ја земав лиценцата веќе интересот е нели поголем затоа што ете, имаш нека значено е нивото кое сега. Да, сепак е таа лиценца од најдобриот NBA Skills тренер во светот Майк Ланкастер, кој е основач на таквата програма, Skills Development програма. Така да кампови има, се спремаат преговори, се договори со многу луѓе, со многу држави, така да видиме, сепак треба да биде тоа организирано на едно високо ниво, не е само да се отиде, меѓутоа да се организира како што треба. Така да кога станува збор за лиценцата, за каква станува збор? Тоа ме интересира, да ми објасниме што подразбира лиценцата. Вака, значи лиценцата е од Майк Ланкастер, кој е основач на овој иновативен процес
наречен I'm Possible Training. Таа е единствената лиценца во светот каде што можеш да бидеш лиценциран тренер. Така да јас се трудев да ја добијам таа лиценца затоа што веќе сум навлезен длабоко во ова и сакав да бидам дел од сертифицираните тренери кои ја имаат таа лиценца, сепак дава на тежина, дава на значење и сепак самото CV, веќе самото CV бидејќи тука добива. Да, тука во Европа или било каде нема таква да се добие и да се има FIBA лиценци и така натаму, меѓутоа јас сум фокусиран само на овој development тренинг каде што вклучува многу сегменти, нели, игра еден на еден, техничка подготвеност, психофизичка, ментална подготвеност, когнитивни свойства, позиција, ситуациони методи, pick and roll 2 на 2 и така натаму. Така да лиценци. Имал кумина има тивица оваа лиценца? Па 600 во свет. Мислам дека се 600 во свет. Од речи 700 милиарди во светот. Па да, да. Браво. Така да треба да си посветен, треба да го сакаш ова марче. Значи може да речеме и друг што би се потрудил да ја добие, меѓутоа мора да го сакаш ова, да го работиш, сепак мора да бидеш цело време фит, мора да се храниш како што треба, мора да вежбаш. Не треба да си мрзелив, треба да си активен постојано. Така да обичен тренер е тренер 5 на 5 и така натаму и тоа си има своја тежина, апсолутно нема збор тука, меѓутоа поинаква есенцијата нова. Да, поинаква е поинаква е влијание. Ние тоа поинако е вие кога му кажете еве топка, ајде направи го дриблингот, а друго е кога ќе рече, кога ќе покажеш, кога ќе демонстрираш со доволна брзина, со правилна брзина и на изведување на елементот, еве тога е друг момент кај играчот. А автоматски му влеваш само доверба дека он може да го изведе тоа и да го направи, го мотивираш и така натам. Нема ништо пубаво. Мислам секогаш ми се драги приказни што ги слушам и за тебе и за она што го создаваш. Само некаде пред да посакаме нака да ги предизвикаме сите да влезат во твојот свет на баскетбол вештини. Се уште си, што би рекол ја, all over the place. Секаде си тука низ земјава, циркулираш особено низ градот. Како се може да те лоцираат, најдат и на кој начин може да го да бидат достапни со Ивица? Добро, јас сум активен на социјалните мрежи буквално постојано, циркулирам тука во низ центарот, низ Карпуш и така натаму, така да секаде сум во буквално каде ќе најдеме простор или место, сегде тренираме. Битно е да најдеме простор, тоа е најважно од се. Така да функционираме. Со многу играчи доаѓаат, многу играчи од страна, прволигаши, така да работиме со многу млади играчи, нели на нив најмногу име потребно и она што училиштата си поврза некако? Па генерално да, генерално сме поврзани, сите се некаде во клубови, меѓутоа сите ме контактираат кои што сака нели да напредне и да ја подобри својата техничка вештина или способност и така натаму, така да функционираме ете на таков начин и сега за сега е супер одлично, така да мислам дека ќе се и полека го бараат и овој начин на работа затоа што на страна во други држави, затоа што веќе едно е кога доаѓаш од Америка, друго е кога доаѓаш од мала земја како Македонија, меѓутоа кога ќе презентираш импактот е поинаков. Да, и гледа дека разликата не е голема толку затоа што презентираш со доза на експлозивност, на брзина, на енергија и она е најбитно енергијата, кога ќе видат дека ќе ми ја дадеш енергијата, е веќе е подруго. Кога ќе видат дека ти презентираш енергија, не само вештина, така да веќе тоа играчите го препознаваат и сите оние нели организатори, клубови и така натаму менаџери, така да. Само за крај, со кој имаше досега прилика патувајќи широ светот да се познаеш вака тета-тет, со врвни можеби миња некој од кошарката? Па добро, јас... Па и да гледаш некој добар надпревар. Да, па јас, кога живеев во Америка, бев и во Чикаго, меѓутоа не успев да гледам надпревар. О, толку може би обврски? Да, да, имав обврски, а и тогаш беше затворена и салата, и не беше почната сезоната. Така да, таму имаше тренери на коледжи, кои ги запознав и у комуникација сум со некој од нив. Од Европава имам нели запознаено со еден според мене најдобриот Желјко Обрадович тренер, така да имам со некои други што се во други клубови имам комуникација. Така да постојано сум во комуникација со NBA Skills тренерите Майк Ланкастер и Тајлер Раф. Они се веќе навлезени многу длабоко во целиот. Да, и заедно и постојано сме во комуникација, дури имаме нели како тренинг сесии на месечно ниво, осознаваме нови вештини, нови моменти, нови
некои детали кои се неопходни за играчите, така да комуникацијата со нив е константна. Ти благодарам. Може ли сега кога веќе ја спомен енергијата, брзината, лојалноста, ентузијазмот и љубовта кон баскетболот да ми дадеш неколку методи? Нели како и секојаш кога прави, дали студио, дали надвор студио, во случајот или во салата? Обавезно. Пусти ми е така, добро. Ајде, Мрче. Добро, ти праиш ова, Мрче. Гледај, ти праиш дриблинг, па промена, дриблинг, па промена, дриблинг, па промена. Да, пушти се сам. Добро бе, добро е, добро е. Види вака, види вака. Е така, види вака. Е така. Одлично. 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 Вака малце рамото внатре. Е така, е така. Браво, Мрче.